Женската популација од година во година е сѐ поприсутна во светот на бизнисот, иако во минатото бизнисот важеше исклучиво за машки свет. Организацијата на жени од општина Битола заедно со Здружението на бизнис жени од Македонија организира настан по повод 8 март, каде се стави акцент токму на жените и нивното влегување во бизнисот, предизвиците и потешкотиите во бизнис сферата. Денес се надевам дека жените кои што ќе ја раскажат својата бизнис приказна и ќе се вмрежат, во смисол оние кои не се познаваат да се запознаат, да си разменат свои информации, да си ги кажат проблемите, маките, но и среќните моменти во бизнисот. Валентина Дисовска, претседател на Здружението на бизнис жени на Македонија, потенцираше дека женските бизнис приказни се особено интересни и не така лесно успешно се пишуваат, и тоа дека се развива стратегија на национално ниво заедно со Министерството за економија, токму за да се подобри бизнис климата за жените претприемачи. Статистиката кажува дека во 2013 година се затвориле околу 1000 компании кои што се раководени и водени од жени, а исто така пак се основале само 500, што значи дека интересот полека, ама сигурно спласнува и ние треба дефинитивно да поработиме на едукација на жените како да работат на развој на своите претпријатија или на стартап бизнисите, како да се развиваат микропретпријатијата. Според искуствата на Дисовска, претприемништвото кај жените е развиено поради потребите од работно место. Во оваа професија се застапени со околу 30 одсто.